Повеќето општини во источниот регион не се подготвени за справување со поголеми елементарни непогоди. Големиот излив на вода покажа дека граѓаните биле во заблуда и од општините очекувале премногу. Па очекуваме, па ќе видиме. Од кого? Па од општините. Од Кочани, од Штип, од другите места што не се фанати со поплава. До сега тука у селото не, од мултичарите никој не е дојден. Не е дојден и требало би да дојде, да виде состојбата, да виде како е. Оттука, ако се иземат Штип и Виница, останатите градоначалници се однесуваа како поплавите да се во други држави. Воведот на овој заклучок е уште од неделата, кога Ратко Димитров, Игор Поповски, Драги Наџински и Дарко Шехтански воопшто не се појавија на координативната средба. Од тој момент беше јасно дека овие луѓе си имаат други, поважни работи. Комплетниот заклучок стигна само ден потоа, кога штипскиот градоначалник Захариев искрено констатира: Нека ова биде поука за сите нас дека мора да делуваме превентивно во летниот период. Како градоначалници сме одговорни. Чим дојде периодот кога ќе паднат нивото, мораме да си ги исчистиме нашите реки. Ќе настојуваме тоа да го направиме што поскоро, за да не се случат такви поплавни бранови, и многу е битно да се добро менаџираат браните, да се на време испуштаат и да се остави простор да се акумулира нова количина на вода. Овој однос веројатно е полош и од поплавата и на граѓаните им кажува кој им се наоѓа во мака. Ова беше моментот на вистина и логичен заклучок. Ако имаше избир, он ќе дојде со вреќи, ќе ни помага нешто, ќе ни лазе, ќе ни дава некој помош нешто. И чизми и со чамци ќе дојде, нели? Е, тоа е. Да не видат, да ни помогнат. Да не видат и да ни помогнат, тачно. А сега? А сега нема никој. Тоа е тоа. Зошто Тоневски ни куртоазно не се појави во Кочанско, Штипско или Карбинско, како што Захариев реално се појави во Облешево? Членовите 14 и 15 од Законот за локална самоуправа предвидуваат суштинска, а не формална соработка меѓу општините. Кога, градоначалниче и претседателу Тоневски, ако не сега? Навистина, зошто баба се чешла додека селото гори?